денес од страна на МВР ПС Прилеп бев повикан на информативен разговор со писмена покана, која беше исфрлена во дворот на мојата семејна куќа за наводно сторен прекршок од Законот за безбедност на сообраќајот на патиштата. Од страна на службените лица ми беше укажано дека поради начинот на изразување на протест изминатите денови сум сторил прекршок наводно, со тоа што сум пишувал по коловозот пред општинската зграда. Да, признав дека сум го сторил прекршокот, но му кажат на службените лица дека законските обележја на овој прекршок се сосема други, дека не можат да ме теретат за таков вид на прекршок. Инаку во изминатиот период, конкретно пред само некој ден, бев сопрен и од сообраќајна полиција, која што без никакво известување ми одзеде возачката дозвола заради сторен прекршок од пред 2 години, со која ми била изречена забрана за управување со моторно возило. Инаку за ваков вид на прекршок и за вакви мерки, МВР е должно претходно да достави писмена покана за да ја доставам својата возачка дозвола, за да ја впиши забраната во неја. Во случајов такво нешто не се случи. Свесни сме за притисокот кој на овој начин преку Министерството за внатрешни работи се сака да се изврши за да се спречи начинот на изразување на револ од страна на граѓаните кои го поддржуваат граѓанското движење Протестирам, но сметам дека нема да им вроди со плод, напротив, ќе створи уште поголем револт кај граѓаните од причини што истите очигледно е дека се изреволтирани на тоа што институциите се слепи и глуви на крупниот криминал кој го вршат функционери кои се моментално на позиции на високи државни позиции и од тие причини мислам дека контраефектот кој сака да го постигне државниот врв, а како алат ќе ја служи МВР, ќе им вроди со контраефект. Тука нема да се сопре, напротив, протестите ќе зачестат, ќе бидат уште пожестоки, се додека правдата не стигне до секој еден на ист начин како што сега тоа го спроведува Министерството за внатрешни работи. Како се однесуваше Прилепската полиција? Прилепската полиција се дистанцира. И како финишираше денешниот разговор? Значи, секое нивно постапување, конкретно од службените лица, се одбива на начин што службените лица се дистанцираат од тоа што треба да го направат, со образложение дека така им е наложено. И јас потполно ги разбирам дека треба да ги спроведуваат своите должности, но сепак свеста кај секој од нас, па и кај нив како службени лица, треба да оди во насока дека како што правдата и правото треба да се спроведува спрема обичниот граѓанин, треба да важи еднакво и за високите функционери кои ете затекнати од високиот степен на криминал кој го вршеле во изминатите години, подеднакво треба да важи и за нив. Јас пред се залагам правдата и правото да го почитуваат сите и да важат подеднакво за сите. И се додека не дочекаме период во кој што подеднакво и градоначалник, и министер, и пратеник ќе оди на поканите, ќе се одзива на поканите и на Министерството за внатрешни работи и пред судот, ова нема да се опре. Дали ова ќе влијае на вашето поднесување кривични пријави против локални функционери? Во изминатиот период, последен предпоставуван обид беше на локалниот градоначалник со поднесување на кривична пријава за лажно пријавување против мене да изврши притисок кој ќе ме одврати од намерата да ги обелоденам сите сторени криминали на локално ниво тука и сметам дека беше само показател дека не можеќе ништо друго да направи освен тоа. Значи, продолжуваме се додека правдата не затропа на вратата на секој од нив. Вклучувајќи ме и мене, ако сум прекршил некој закон, јас сум спремен како и денес да одговарам за тоа што сум го сторил. Тоа е тоа. Што власта ве повикува токму вам на распит во полиција. Видете, во изминатиот период, не знам на кој начин,
преку действијата што ги превземав изминатата година со поднесување на кривични пријави за неколку кривични дела извршени од страна на функционери во локалната самоуправа, најверојатно е поводот за токму мене да ми се врши ваков притисок. И ете, спремни сме да ги издржиме сите тие предизвици и да излеземе накрај со сето тоа. Една порака. Порака до сите граѓани, без оглед на позицијата, функцијата, правдата, вака или така, ќе стаса до сите нас. До сите нив, кои што со години уназад се огрешиле спрема законот и се додека не одговараат за тоа што го сториле, ова движење нема да се опре. Дали тоа значи дека како адвокат ги повикувате институциите да ги ажурираат пријавите? Ги повикуваме институциите во изминатиот период и писмено се обраќавме заради ажурност во нивното постапување. После неколку месеци молк и тие решија да превземаат определени действија, ама да што не е она ниво кое го задоволува за да се каже дека постапувале ефективно.